Околу 11.000 граѓани досега ја примија втората доза од вакцината Синофарм во Штипскиот регионален центар за вакцинација Јордан Мијалков. Така, денеска се одвива исклучиво ревакцинација на населението и тоа имаме закажано за денеска околу 600 пациенти. До сега имаме ревакцинирано околу 11.000 пациенти. Во меѓувреме сѐ уште немаме најава за тоа кога ќе започне вакцинацијата со прва доза. Во тој момент кога ќе, значи, стигнат нови вакцини и ќе пуштат термини преку системот за пријавување, во тој момент ќе започне вакцинацијата со прва доза. Граѓаните од целиот регион кои денеска ја примија втората доза вакцина досега немале никаков проблем, а се задоволни и од организацијата и услугата. Денеска ја примав втората доза, одлично се чувствувам. Благодарност многу до медицинскиот персонал, многу добра организација, многу брзо сѐ оде. И ги повикувам тие што сѐ уште не се вакцинирале да ја примат првата доза. Да. Супер, одлично е. Така. Ја примавте втората доза? Да, втора, да, втора. Вработени? Да, да, у угостителство. Значи, ништо нема, не се усеќа нешто тешкотија. Ревакцинација јас примам. Освен во Штипскиот регионален центар за имунизација, досега се аплицирани и 2000 вакцини прва доза во општина Делчево. Сега сме во ек на ревакцинацијата. Имаме уште оваа недела и другата. Оваа недела имаме доста голем број на пациенти за ревакцинација. Значи, до крај на неделата имаме да ревакцинираме околу 700 наши сограѓани од Синофарм и наред после 10 дена почнуваме со ревакцинација со АстраЗенека. Тоа се 520 и наши сограѓани, така да некаде на половината сме од ревакцинација. Инаку, според извештајот на Министерството за здравство, на ниво на држава вкупно се аплицирани 369.661 доза вакцина, а ревакцинирани се 125.829 граѓани.